Pikërisht për zgjedhjet dhe për fushatën si dhe për rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale, do të flasim edhe në intervistën e ditës. Me mua në studio është drejtuesi i Qendrës për Liri Civil, Gjabir Deralla. Gospodine Deralla, dobrodošli в Valsat. Мирно. Mirë se erdhët në Alsat. Фалендерит. Последниот ден на изборната кампања за вториот круг на локалните избори, како ја оценувате ова втора фаза, да кажеме, на ова кампања? Мене ми се чини многу интензивна, многу агресивна, особено пред вториот круг. Видете, ова е местото каде што во филмовите или сериите брачниот пар кога треба да се раздели, едниот на другиот му вели we need to talk. Односно, треба да разговараме за овие работи. Овој изборен процес е уште еден во целата низа процеси во кои гледаме дека, знаете, на површината се изгледа добро, релативно добро, со мали или поголеми, со помали или со поголеми инциденти, но кога ќе дадете општата оценка, вклучително и нашата организација, е во глобала добро, општо земено добро, административно добро и така натаму. Но тоа не е така. Бидејќи за да оцените еден изборен процес не треба да ги гледате само денот на изборите или двата круга на изборите. Се работи за една долгогодишна слабост на системот воопшто, во која гледаме дека транспарентноста е речиси отсутна кај еден голем дел од политичките актери кои се, и тоа поголемите, кои ја се надпреваруваат за власт. Гледаме и еден сериозен проблем со избирачкиот список, тоа го гледаме од година во година. Знаете, излегуваат луѓе со солзи од избирачките места, затоа што си го виделе блискиот кој починал година, 2, 5, 10 години. Има се уште такви случаи? Има многу такви случаи, буквално од секоја општина ни дојдоа по 5-6 такви пријави во текот на првиот изборен ден. Се разбира дека истото ќе го видиме и на вториот круг задутре. Ние имаме проблем со тоа што изборниот законник има многу слабости. Предпоставувам дека тоа го знаете, сте го коментирали како медиум, бидејќи тоа го правите многу професионално. Нашата оценка за Алсат е навистина висока, но да се вратам на прашањето. Во времето меѓу првиот и вториот изборен круг дојдоа до израз сите стравувања на цивил и сите предвидувања во нашиот извештај за рано предупредување, а тоа е дека националистичката реторика ќе ги замени буквално сите други слогани. Заради тоа што тоа доминираше и пред тоа, меѓутоа во вториот дел, нели во финалниот дел, тоа се навистина толку високи нивоа на омраза и на националистичка реторика што мислам дека ги надминува и некои претходни изборни процеси. Тоа не е во ред. Меѓутоа и причината за тоа е што политичките актери на теренот и немаат нешто што да понудат. Затоа сакав да ве прашам зошто се случува ова? Некогаш се случува повеќе, некогаш помалку, меѓутоа пред изборите секогаш се актуализира. Национализмот е најефтината алатка, најефтиното оружје за да го потцените политичкиот непријател, односно противник. Кај нас нема политички противници, кај нас има политички непријатели. Кога некој не мисли исто како другиот или не сака да влезе во неговиот табор, станува смртен непријател. Тоа е една политичка култура која е својствена на Балканот и на помалку развиени демократии, како што е и нашата. Имаме ситуација во која национализмот и националните теми едноставно ги киднапираат локалните теми. Зошто? Заради тоа што немаат што да понудат. Тоа е една работа. Втора работа е тоа што пак системски, ако гледаме, во земјава не е завршен процесот на децентрализација, што беше обврска. Уште од првиот ден кога ние станавме земја кандидат за членство во ЕУ, ние имаме обврска да се синхронизираме со стандардите, со законите и така натаму. Еден од критериумите е децентрализација. Вие имате ситуација во која земјата не само што не се децентрализира, имаше некои обиди во периодот по 2001 година заради рамковниот договор, заради промените во уставот, тука се синхронизира некои работи со европското законодавство, но како што поминуваше периодот, тоа исчезнуваше. И заради тоа
и оние кои имаат намера да направат нешто на локално ниво, всушност не можат да ветат многу работи. Сепак зависат од влада, затоа што централната власт е таа која одредува што ќе се случи, а што нема да се случи. Вие ги следите и говорот на омраза и дезинформациите, како е состојбата пред овие избори во Македонија, имајќи предвид дека особено дезинформациите имаат влијание. Има дезинформациите влијание, дезинформациите се уште една алатка со која се користат политичките актери, не сите или не сите со ист интензитет, меѓутоа на некои политички актери, сега само неколку часа од изборниот молк не би сакал да спомнувам имиња на политичари или партии или кандидати, меѓутоа состојбата е очајна. Ние се наоѓаме буквално на дното што се однесува до медиумската култура и писменост во Европа, а од друга страна дезинформациите, лажните наративи, националистичките наративи, исполнети со дезинформацијски и лажни наративи кои предизвикуваат долготрајна штета. Таа не е сега да се направи штетата, а после изборите, ајде, ќе продолжиме да живееме заедно, тоа се трајни штети што се нанесуваат. Национализмот е секогаш придружен со лажни наративи, односно со дезинформации, со лажни вести, со манипулации во медиумите. Знаете, тоа се состојби во кои преку медиумите или социјалните медиуми, тие центри кои генерираат дезинформацијски наративи, тие често се служат и со вистински факти. Меѓутоа ги поставуваат на таков начин, ги манипулираат, ги заекнуваат или ги ослабуваат некои аспекти на тоа што се случило некаде, за да предизвикаат некаков ефект, што нема врска со нормалната информативна активност на еден медиум или на некој што се занимава со информирање на јавност. Дали овој вид на манипулација станува секој ден полесен, бидејќи има социјални мрежи и секој има право на збор сега и на проширување на овие вести? Имено, тоа стана крајно лесно сега и со социјалните мрежи, меѓутоа и со вештачката интелигенција. Вештачката интелигенција, во која еден голем дел е бесплатен, може секој да се послужи и да побара помош, да може да изгради лажни наративи, односно да направи мини кампања во која ќе направи голема штета. Значи, со мала инвестиција, односно со нула инвестиција, вие можете да направите големи штети. Тоа е својствено и на руската пропаганда и на руските дезинформацијски наративи кои се дел од хибридната закана, односно хибридната војна на Русија против Европа и вклучително и нашата земја. И тие модели се копираат од тие центри и многу лесно се имплементираат. Имате проблем во кој е тешко да се спротиставите на таа наезда на материјали, а многу е лесно да ги генерирате и ги проширите, заради тоа што имате социјални мрежи, имате политички актери кои плаќаат добро за да може да се разниша состојбата во една земја, тие и од надвор се плаќаат меѓу другото, имате ниска медиумска писменост и лесен пристап до алатките со кои вие можете да направите голема штета. Да ги коментираме малку и техничките аспекти. Вашите наблюдувачи беа на терен и во 19 октомври, меѓутоа ќе бидат на терен и во денот на гласање во вториот круг. Кои се нерегуларностите или техничките проблеми со кои се сочуваат избирачките одбори и се повторуваат во секој изборни циклус? Цивил има и долгорочно наблюдување со луѓе на терен кои се тука подолго време, најмалку 3 или 4 недели пред самиот почеток на изборниот процес, односно неколку недели пред почетокот на изборната кампања. Така што имаме целосна, сеопфатна слика за тоа што се случувало. И на самиот ден на гласањето исто така имаме луѓе на терен кои се мобилни. Така што на денот на гласање мислам дека над 650 избирачки места се посетени од нашите наблюдувачи во текот на изборниот ден, а исто така пак можам да се пофалам со ова и да заблагодарам, ако ми дозволите, граѓанките и граѓаните на оваа земја навистина му веруваат на Цивил и огромен е бројот на луѓето кои нам ни се јавуваат да ни кажат
што им се случува. Пријавуваат навистина и тоа се релевантни. Еден дел од луѓето кои имаат, очигледно имаат некоја подолга навика да го следат цивил и да ги следат нашите начини и на истражување и на презентирање, многу лесно можеме да се снајдеме со нивните материјали, бидејќи пружаат доста аргументи, доста докази. И меѓу другото, еве ќе ви дадам еден пример. Ние не можеме да знаеме, нашите наблюдувачи не може да знаат дека имаме починати лица на избирачкиот список. Тоа се луѓето кои нам ни се јавуваат, и тоа во огромен број. Понатаму, исто така една многу чудна ситуација. Од година во година го упатуваме на тоа дека избирачките места треба да бидат достапни. И повторно имате ситуација во која имате 3 избирачки места во едно училиште, 2 избирачки места се... Па да, или на лица кои се изнемоштени, повозрастни и сето тоа, повредени, било како. Имате 2 избирачки места, давам пример, во приземјето на тоа училиште и на катот имате уште едно избирачко место. Не разбирам, навистина не најдовме никакво рационално објаснување зошто изборната администрација едноставно не ги направи сите избирачки места достапни, односно во приземните простори во установите каде што се гласа. Понатаму имаме голем број пријави за изборен подкуп. Бидејќи се работи за многу сериозно дело, тоа е кривично дело, ние тука сме многу внимателни. Ако навистина немаме цврст доказ за тоа дека се случил изборниот подкуп, ние не можеме да кажеме со сигурност дека тој навистина и се случил. Меѓутоа, кога гледате дека од најразлични места, вклучително и нашите наблюдувачи, во еден случај наш наблюдувач беше сведок на исплата на 2 гласачи кои излегуваа од изборното место. Во овој изборен процес? Во првиот круг. Неколку други наблюдувачи дојдоа до сознание и до сведоштво, меѓутоа луѓето кои го пријавиле тоа не сакаа да остават минимум податоци за тоа што навистина се случило, така што ние тоа го земаме како индикација и исто така од најразлични страни. Луѓе кои не може да се познаваат меѓусебно, ниту пак може да ги ставите во иста категорија на граѓанки или граѓани. Не пријавија дека имало изборен подкуп. Исто така, што се случува во меѓувреме, меѓу првиот и вториот круг. Од две општини добиваме извештаи од долгорочните наблюдувачи во кои се зборува за тоа дека партиски активисти на одредена голема партија влегуваат во дуќани и ги уценуваат. Луѓето им се закануваат со инспекции, доколку не направат тоа и тоа. Дали да пружат докази дека ќе гласаат за одредена за нивната опција или пак за да дадат донација, зависно од тоа како, ние сведочиме за тоа дека во 2 општини најмалку имаме такви извештаи во кои луѓето се под притисок. Дали цивил ги пријавува овие случаи во полиција? Дали имате воопшто некоја соработка со МВР? Ние со МВР немаме во овој момент соработка, меѓутоа сме отворени сите наши извештаи кога ќе излезат, ние сме спремни да понудиме повеќе аргументи, се разбира, во согласност со нашите стандарди за заштита на изворот. МВР досега не покажа интерес за нашите извештаи. Ние имавме 4 пресконференции на денот на гласањето. Во меѓувреме имаме не знам колку извештаи, навистина не го знам бројот на извештаи кои излегуваат, секој ден излегуваат извештаи за различни случаи или за различни појави. Досега од институциите не добивме никаков фидбек. Се разбира дека ние ги испраќаме нашите извештаи до нашите партнери, до меѓународните партнери, меѓутоа и до јавноста, до вас, до медиумите. Меѓутоа, од институциите, од македонските институции, до сега нема никаков фидбек, односно никаков интерес за тоа што навистина се случува со изборниот процес. Ние повторно ќе кажеме дека е општата оценка на изборниот процес е дека е административно окей, мирно, без насилство и така натаму, но се повторуваат навистина големи слабости. Тоа не се грешки. Тоа е многу сериозна слабост која не може да биде ненамерна. Кога толку многу време се повторува, а имате институции кои се задолжени со закон
да се погрижат за вашето гласачко право, а не за интересот на големите политички актери на теренот, бидејќи тие постојат заради нас, граѓанките и граѓаните, не заради себе самите или заради олигарсите. Тогаш имате ситуација во која можете отворено да се посомневате дека политичките ентитети во земјата не се грижат за гласот, за правото на глас да биде задоволено, односно исполнето и испочитувано, туку се грижат за други интереси. Државната изборна комисија пред неколку години воведе начин на гласање со апарати за биометриско идентификување. Дали вие досега, од тоа што наблюдувавте, мислите дека овие апарати беа потребни? Дали во некој начин го подобриле или не знам, во негативен начин влијае во процесот, во демократскиот процес на гласање? Ние секако дека го почитуваме мотивот да се придонесе што е можно повеќе до исполнување на принципот еден човек, еден глас, еден гласач, еден глас. Но имаше многу поелегантни, поевтини и поефикасни начини да се исполни тоа. Меѓу другото да се обучат и да се професионализираат избирачките одбори и да се прочисти избирачкиот список, како што гледаме. Имаме речиси, сега веќе е навистина голем сомнежот дека нешто не е во ред со избирачкиот список. Имате исто толку луѓе колку што имате во избирачкиот список гласачи. Ние и во тоа време ја критикувавме таа одлука, таа мерка. Сметавме дека не е потребно да се вложат толку многу пари во нешто што е можно да не функционира, особено имајќи ги предвид инфраструктурните и професионалните капацитети на изборната администрација. Ние гледаме изборната администрација дека едноставно не следела настава. Не дека ДИК не направил обука. Знам дека направиле обука. И особено кога се сменат од еден мандат на друг. Наставата. И кога гледате дека такви избирачки одбори имаат, кои јас и вие ги плаќаме од нашите данъци, да можете да замислите колку тие фингерпринт апарати функционираат. И ќе функционираат и понатаму. Сакам да ве прашам уште нешто за избирачкиот список. Освен тоа дека има сомнежи дека има починати лица, дали мислите дека има и други граѓани, како што беше порано во 2015 година, што доаѓаат од други држави за да гласат или за таков? Знаете што и тоа е уште еден проблем со системот. Тоа е дека, видите, ако вие имате лична карта од некое место, и се појавите на избирачко место, избирачкиот одбор има обврска да го исполни вашето право на глас. Да. Дали тоа лице со лична карта која е важечка, живее 10 години, 15 или 5 месеци надвор од земјата, тоа избирачкиот одбор не треба да го интересира. Тоа треба други делови на системот да се интересираат за тоа. Така што не е исклучено да доаѓаат луѓе од диаспората да гласаат за одредени кандидати. Не мислам за диаспората, пошто тие имаат право, ако се граѓани на нашата земја. Така. Мислам на граѓаните како што беа тие од Пустец, од Драгаш. Знаете што, кога имате ваква ситуација во која е толку голем бројот на избирачки на гласачи, веќе се навистина големи сомнежите за тоа дека навистина сите се гласачи, односно легитимни гласачи во изборните процеси. Кога имате починати лица, ви јавуваат од сите страни на земјата дека има починати лица, излегуваат луѓе потресени и така натаму, вие нормално е дека сите сомнежи повторно се враќаат од времето на 2006-2016 година, кога тие случаи ги гледавме. Не можам да кажам дека досега сме откриле таков случај во моментов, или пак луѓе со двоен идентитет и така натаму со двоени лични карти. Не можам да кажам дека сме откриле таков случај, меѓутоа сомнежите и индициите се тука заради тоа што има голем број слабости кои се исти или слични на оние кога тие проблеми беа дел од индустријски изборни измами. Јас имам уште многу прашања. Индустријски размери на изборните измами. Јас имам уште многу прашања, меѓутоа немаме уште повеќе време. Ви благодарам многу за ова интервју во Алса телевизија. Ќе имаме можност после изборите пак да коментираме. Фала ви многу. Фала ми дерете да. Важно е информационната тира.